Како технологијата го промени начинот на нашиот живот. Например, кога одиме да пазариме, порано, нели, нашиот список го пишевме на ливче. Сега, тоа го правиме во нашите телефони, во белешки. Друго, слушавме музика на касетофон или на систем, стававме CD, стававме касета и кликавме на дугмиња ако сакавме да прескокнеме некоја песна. Сега, тоа го правиме на Deezer, Spotify и други платформи кои што се за слушање на музика. Кога ни требаше некоја информација да пронајдиме, например, некој телефонски број, ние баравме во телефонски именик или се јавувавме на некои наши познаници да ни го кажат тој број, например, број да речеме за болница, такси или како и да е. Сега го отвараме интернетот на Google, Yahoo, Яндекс или кој било друг search engine, ние ќе го најдеме тој податок. Четврто, се читаа доста голем број на весници. Денеска вестите ги добиваме на портали, на социјални мрежи или пак можеме да ги слушнеме на YouTube во аудио форма. Друго, земавме видеокасети од видеоклубови, а сега можеме филмови да се најдеме на торенче, на YouTube, Dailymotion или некоја друга видео платформа. Како друг пример може да се земи кога некој го баравме на телефон. Ако не беше дома, не можевме да го добиеме веднаш. Туку требаше да почекаме тој да се врати и да му кажат неговите дека те бараше, например, Дејан. А сега можеме со тој што го бараме да го најдеме на неговиот мобилен телефон или пак, ако немаме број од него, да го побараме на Messenger со аудио или видео повика. Најчесто сега, со оние кои што ги имаме во странство, можеме и да се видиме лице в лице, преку камери. Како друг пример, што можем да го посочам, е варењето на кафе. Порано кога ќе варевме кафе, варевме на плинско или на шпоре. И за да ни се свари побрзо, нели на шпорето, гезвето го вртевме по ринглите, лево, десно, напред, назад, за побрзо да се свари. Сега само го клаваш електричното гезве, турваш вода, турваш кафе, пап, одма брзо е направено. Значи се е унапредено. Сигурен сум дека има уште многу примери, ама ете, ги посочив тие што ми текна.